препорачуваме во следниот период зголемено внимание при движење покрај суводолици и реки и за да не дојде до појава на поплави, кај најголемиот дел од примарните канали се исчистени, останува уште мал дел од нив да бидат исчистени, секундарните канали, еден добар дел од нив се во добра кондиција, истите се исчистени, но се работи на нивно понатамошно чистење, додека терцијалните канали, оние локални канали кои што минуваат ни самите населени урбани и неурбани места, со нив состојбата некаде е многу лоша, истите се затрупани и не би можеле да ја прифатат надојдената вода доколку дојде до пообилни врнежи.